Продолжуваме ние со оваа акција која што значи се поголемо присуство на теренот, се повисок степен на квантитет на средби со граѓаните и тоа што го гледаме е постојана разочараност. Зголемен криминалитет, проблеми во образование, проблеми во социјална политика, разочараност од нивото на корупцијата која што е распространата во секоја пора на општеството. И тоа за кое што разговараме со граѓаните е концептот на ВМРО-ДПМНЕ. Како ќе вратиме надеж во Македонија, со кој план и која програма настапуваме на следните и парламентарни и председателски избори и како Македонија да вратиме повторно на вистинските победнички патеки. Македонија е земја која што во последните години на секое поле доживува порази. Време е Македонија повторно да биде земја на просперитет и земја каде што граѓаните ќе бидат безбедни и ќе веруваат дека има систем кој што работи насочено кон реализација на нивните потреби. Господин Муцунски, вие велите дека изградбата на коридорите е криминал од епски размери. Гледаме власта почна да веќе камен темелник да поставува на коридорот 10 предходно на коридорот 8. И законите се веќе, мислам, во интензивна фаза за усвојување во комисијата, потоа и на пленарна седница. Велат од власта дека вие немате начин како да го спречите овој договор со Бехтел и ЕНК. Како е вашиот коментар? Прво тоа што евидентно е дека нема не километар, 1 метар автопат изграден, а Македонија веќе платила повеќе од 100 милиони евра. Второ што е ноторен факт е дека владата во самиот договор превземала обврски кои што се противуставни, кои што го нарушуваат целиот правен поредок на државата и сето тоа сака да го помине во собранието со европско знаменце, процес против кој застана и самата Европска унија. Тоа што ние го кажуваме е дека Македонија ќе добие историска висока цена за овие автопатишта, каде што по овој договор кој што го склучила владата, веројатно ќе излезе дека 1 километар автопат ќе биде околу 25 милиони евра. И тоа што секој граѓанин е разочаран е што никако владата да го презентира тој договор пред јавноста, да им покаже на македонските граѓани што точно тие подпишале. Значи, нема граѓанин кој што не сака нови автопатишта, нема граѓанин кој што не сака дополнителни инвестиции во инфраструктурата, но не на ваков начин. Начин кој што отвара сомнежи за максимална корупција, начин кој што не гарантира извесна и сигурна изградба на патиштата врз основа на постојните закони по кои што и во минатото се граделе автопатишта на закони и врз основа на кои што државата и ден денес гради инфраструктурни проекти и на национално и на локално ниво. Тоа што го гледаме со сигурност е многу сериозни индици за корупција поврзани со овој проект, антиевропско однесување потврдено од европската делегација и дополнително зголемување на разочарувањето и кај граѓаните, но и кај сите чинители во општеството. Не сметате дека овие се приоритетни проекти за развојот на државата? Секоја инвестиција во делот на инфраструктурниот развој е приоритетна, но прашањето е како вие ќе ги спроведете тие инвестиции, кои процедури ќе ги почитувате и не може вие за да реализирате еден инвестициски проект да го дерогирате целокупниот и уставен и правен систем на државата. Тоа е фундаменталниот проблем со начинот на кој што се реализира овој проект, а уште повеќе нагласено со фактот што немаат пристап главните чинители во државата до проектот, односно на собранието, никако да му се даде пристап до договорот. Има еден обид од страна на владата да се даде селективно, краткотрајно присуство на една собраниска комисија, каде што ќе се бара од група пратеници во рок од час или два да видат договор кој што е повеќе од стотици страни. Значи, не е ова начинот на кој што треба да функционира една држава, и ова е само дополнителна потврда на сето она што ВМРО-ДПМНЕ, а и граѓаните го гледаат во последните 6 години. Корупција на секое поле, а никако реализација врз основа на устав и закон. Премиерот Ковачевски тврди дека имало позитивни сигнали од одредени пратеници во пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, што би гласеле за уставните измени, и дека, мислам, опозицијата е должна, не треба да остане во заложништво на
нели на еден човек или на една политичка партија како Левица ќе посочи, да се ВМРО ДПМНЕ се надпреварува со Левица за да ги блокираат нели уставните евроинтеграциите на земјава. Дали сметате вие дека е можно нели да се дојде до некој компромис на власт и опозицијата по односно прашање? Кога зборуваме за заложништво, без никаков сомнеш, имаме политички заложник во државата, тоа е СДСМ, тоа е премиерот Ковачевски, тие се заложници на ДОИ. Тоа го гледаме не само во врска со овој проект на Бехтеленка, но и по целокупното функционирање на владата. Дел од пратениците во собранието се присутни и денес со мене. Сите пратеници во нашата пратеничка група се честни и одговорни луѓе. Луѓе кои што со апсолутна сигурност ќе кажам дека ќе стојат цврсто позади тоа што е национален интерес, а национален интерес е во овој собраниски состав да нема уставни промени под бугарски диктат. Но добро е премиерот, веќе кога зборуваме за процесите политички кои што се случувале во последниот период, да одговори на се погласните шпекулации, а и информации кои што просториуваат низ јавноста, поврзани со оставката кој што тој ја подпишал, некако како да избегнува да даде директен одговор на тоа прашање, а во таа смисла ние би го поддржали. Време е тој да даде оставка, време е оваа влада да даде оставка, бидејќи веќе не може да се толерира оваа состојба која што има во Македонија. Да одиме на избори, изборите на најдемократски начин нека покажат во кого граѓаните веруваат. Тој тврди дека и доколку не се усвојат уставните измени, нема да има предвремени избори, односно ќе има председателски избори во март, а парламентарни избори во јуни наредната година. Продолжуваат да потврдуваат нивната неодговорност. Еден изборен циклус дава трошок на буџетот некаде помеѓу 8 и 10 милиони евра. Вие да имате два изборни циклуси во распон од месец и пол до 2, значи непотребно потрошени 10 милиони евра. 10 милиони евра кои што може, например, да се инвестираат меѓу другото да се изгради нова градинка, која што е потребна таму каде што сме денес во Батинци, да се изградат нови училишни објекти, да се вложи во дополнителни инфраструктурни проекти, така да доколку одиме на редовен термин, тогаш е потребно да имаме заеднички парламентарни и заеднички председателски избори. Доколку одиме на предвремени парламентарни избори оваа есен, како што може би и планирале СДСМ и ДУИ кога зборуваме за таа оставка за која што веќе има се пошироки информации јавноста дека се случило, тогаш имаме време да направиме прво парламентарни избори, па потоа председателските избори да бидат во редовниот термин, бидејќи веќе во таа ситуација ќе имаме многу поширок распон во месеци. Но одговорно е, ако одиме во редовниот термин, тие да бидат заеднички. Благодарам многу.